Синдикатот за култура и министерката Костадиновска-Стојчевска се договорија во најкус рок да се исплатат јануарските плати согласно законските измени за недела неработен ден. Министерката за култура призна дека од страна на министерството бил направен пропуст во однос на организацијата, финансиските последици кои произлегле од новиот закон, ненавременото добивање согласност од Министерството за финансии и ненавремената реорганизација и оптимизација на кадарот што треба да работи во недела, но побара и од директорите на културните установи да достават корекции на платите. Постигнавме договор сето тоа да се надмине во најкус можен рок. Морам да речам дека можеби денес, во текот на денешниот ден, онаму каде што има потреба да се направи корекција на плати, ќе се направи, се до наредно добивање на документ, односно изработка на еден план за реорганизација на институциите и за оптимално искористување и на човечкиот кадар и на парите кои што се на располагање. Од Синдикатот за култура излегоа задоволни од средбата и најавија дека неделава министерката ќе се сретне и со други вработени од установите од културата. Најдовме на разбирање и отворен дијалог со новата министерка за култура и се надеваме дека ќе обновиме досегашната соработка што ја немавме во минатото. Организиравме и еден отворен дијалог со министерката, кој што ќе се случи оваа недела меѓу вработените, претставници од вработените во културата и новата министерка, каде што таа ќе им ги објасни, ќе ги посочи ситуациите во кои се соочува културата. На средбата станало збор и за потребата од вклучување на Синдикатот за култура во обновувањето на колективниот договор, за формирањето работна група за Законот за култура, но и за класификација на работните места.